Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ се свесни дека поддршката доаѓа од кампус на луѓе кои се разочарани од недостаток на правна држава, се разочарани од тоа што, нели, во овие 7 години владење на СДСМ принципот на неказнивост беше на најголеми можни граници, а борбата против корупцијата изостануваше, односно беше, не ни постоеше во една крајна линија. И како тие три фактори кои во анкетите на граѓаните што најмногу им недостасува, следи одговорот, односно лидерот на ВМРО-ДПМНЕ го кажува тоа што сакаат да слушнат граѓаните и тоа што очекуваат граѓаните, а тоа е дека треба да има ревносна борба против корупцијата и организираниот криминал, но во втората фаза од реалноста, односно од реал политиката е како и